Недостатоците кои беа констатирани од страна на Комисијата на Фудбалската Федерација на Македонија при последната посета на Кочани на стадионот Никола Мантов се веќе минато. Со голема ангажираност на луѓето од фудбалскиот клуб Осогово, на градоначалникот на општина Кочани Радко Димитровски, како и на претседателот на Општинскиот фудбалски сојуз на Кочани, воедно и директор на комуналното јавно претпријатие Водовод Љупчо Папазов, сите недостатоци се санирани и слободно може да се каже дека стадионот Никола Мантов ќе биде подготвен за одигрување на прволигашки надпревари. Теренот е извалиран, тревата редовно се наводнува и коси, вештачки направените отвори на ѕидовите од стадионот се затворени, густата трева покрај ѕидот ја нема, соблекувалните и холот се комплетно исчистени, а заменети се и оштетените столчиња за резервните играчи. Според изјавата што денеска добивме од претседателот на фудбалскиот клуб Осогово, Бранко Богатиновски, пред 2 дена во Кочани престојувале членови од управата на фудбалскиот клуб Брегалница, кои се запознале со направените промени, како и санираните недостатоци, кои во забелешките ги дала Комисијата на Фудбалската Федерација на Македонија. Според нив, тие го одобриле одигрувањето на надпревари на теренот на градскиот стадион во Кочани. Така, кочанчани првата средба од прволигашкото коло на првата македонска фудбалска лига ќе имаат во сабота на 9 август, кога Штипска Брегалница на домашен терен во Кочани ја пречекува екипата на работнички од Скопје.